Со мене е значи Филип Јовановски, еден од организаторите на Pop-up Acto фестивалот. Аде вака накратко за почеток, што нуди годинашново издание? Годинашново издание е специфично по тоа што се решивме малце да ја трансформираме самата структура на фестивалот, да преиспитаме формата на правење на фестивал, со тоа што таа традиција од 10 години фестивал во Битола, решивме да го направиме малце фестивалот во други градови, така што имавме, го отворивме во Битола во август, септември, Скопје, Штип, октомври, сега завршуваме во Тетово. Оно што е специфично е тоа што не е само во еден град, дека директно соработува со локалните заедници во секој град, преку формата на современа критичка уметност. Оно што ни е битно, како е на линија на тема на целиот фестивал, и затоа е поп-ап го викаме, фестивалот искрснува и ги испитува политичката мок на колективното делување преку активизам и уметност. Дали ваквиот концепт е секоја година или годинава бевте приморани за ваков концепт? Па годинава решивме последна декада напорна работа во Битола и последен мал инцидент што го имавме минатата година во Битола, каде што бевме буквално цензурирани од градот, не ни дозволија да користиме јавни простори за да изведуваме уметност, современа уметност, се решивме да година малце го трансформираме фестивалот, одиме во други градови, така наоѓаме други начини за правење на критичка уметност во овие времења кога очигледно има отпорот од властите кон уметност која што треба да го обликува општеството, а не уметност која што треба да ги обликува политичките желби на одредени елити, што и се случува. Добра, можна ли од ваквите сопки веќе да излезе од наредната година па скрос нов концепт на фестивалот, што па мене лично па и не ми изгледа многу страшно ако се одржува во неколку градови. Сега веќе после 10 години фестивалот годинава бележи своја 11-та година од постоењето, значи отварате нова декада. Да, отвараме нова декада. Еве како што кажав, драстично направивме на трансформација на самата фестивалска структура. Ќе видиме што ќе биде до година, можеби да продолжиме истата приказна. Нас не е битно да работиме култура, ангажирана култура на во локални заедници, да ги отвараме тие општествени теми, од тие причини некако природно се наметна работењето во Штип, во Тетово, во Скопје веќе живееме и работиме. Така што ќе видиме, најверојатно можно е ова нова декада да ја тераме малце по-различно, да го преиспитуваме тој модел на што би требало да биде фестивал. Гледам според програмата тука два дена е фестивалот, многу набиена програма, со многу настани во овие два дена, нормално. Гледам дека акцент повеќе ставате на дебатите. Што од тој аспект годинава носи фестивалов? Оно што е како еден формат во програмата кој што е као врзнат киво во сите четири градови е формата што се вика уметност за промени, позицијата на уметникот за време на политичка криза. И тоа е еден формат кој што не е класична дебата, него се интервјуа на 20 по 20 автори кои што си ги преиспитуваат нивните позиции и нивното делување денес во општеството преку уметност. Практично, она како програма што ние го промовираме е од театарски представи, инсталации, преку дискурзивен програм, дискусии, така што различни типови на програми за различни работилници, како што сега заврши пред малку. И се обидуваме из различни форми да преиспитуваме и културата и обществените проблеми, да ги отвараме. Добро, еве сосема за крај, неминовно прашање, бидејќи бележите една декада постоење. Може ли вака една кратка, би рекол, рекапитулација, што ви донесе во овие 10 години фестивалот? Какви искуства извлековте? Некакви проекти за воиднина и така натаму. Па тоа интересно тоа лани особено кога правевме некоја рекапитулација на 10 години, размислуваме како фестивалот да растеше, се модифицираше врз со целото менување на политичкиот контекст во државата. А знаеме дека изминатите 10-11 години тој драстично се променуваше и колку повеќе станувавме политички појасни преку уметност, толку по фестивалот добиваше сосема некоја друга форма. Научивме многу, научивме и од аспект на култура, и од аспект на комуникација со и национално, но и со регионот доста. Тешко ли беше да се обстои сите овие 10 години со оглед и на неминовно мора да ја спомнеме на, ајде да кажеме, општествено-политичката ситуација во држава, посебно последниве 10 години? Па во принцип, оно што го работиме ние, тоа е современа уметност и култура, критичка култура,
прилично тешко, особено во едно општество кое што промовира сосема различен тип на култура. Популарна култура, култура која што им служи повеќе на некои партиски елити, која што представува некаков измислен национален интерес и, од другата страна, ние сакаме да се занимаваме со култура која што ќе ги преиспита тие наметнати митови. Така што од тој аспект е исклучително тешко и затоа што е поврзано и со некоја, ти се бориш со некоја доминантна политика која што во себе го има целиот ресурс и многу е тешко да произведиш алтернативна култура која што ќе... Успеавте ли по нешто да излечете од тие ресурси? Па многу малце. Мислам, бебе, за волја на вистината, ние почнавме со некоја подршка од Община Битола, на вистина и на ниво на ресурс, на логистика, на некои финанси за почеток. Но еве, како што се менуваше политичката ситуација, така се скратуваше таа соработка, што за жал, ние не сме против соработка со јавни институции и јавни средства, но еве, за жал, тоа не функционира во моментот. Добро. Тешко беше, е тешко, мислам, ја не би се жалено, но имаме механизми тоа да ја промовираме таа култура. Добро, сосема за крај, имате ли веќе некаква јасна проекција во каква насока ќе се движи фестивалот за наредната година и за понатамошните изданија? Па немаме баш толку јасна, ама некако така ни тргна со овој поп-ап и се навикнавме, фативме некој ритм, па ќе видиме, можеби ќе модифицираме оваа приказна во помали формати во текот на годината, па можеби околу август нешто поголемо во Битола. Но ја мислам дека ова линија на искрснување ќе ја продолжиме сигурно од следната година. Добро, Филип, ти благодарам и ви посакувам уште едно успешно фестивалско издание. Добро.